Добредојдовте и најмалите посетители на нашиот настан. Ви посакуваме многу пријатно да се чувствувате кај нас. И би сакала да прашам што мислите за нашата организација. Добро ве најдовме, значи се е многу добро организирано, супер, многу народ, убаво време, многу екипи собрани, се најдобро. Така, значи ние имаме игри за најмалите, би сакала да ве прашам како уживаат тие во нашите игри. Супер, значи цело време се забавуваат таму во детски одел каде што е намене за деца, супер, се забавуваат цело време. Така, ви благодарам и ви посакувам уште многу убаво да се поминете на нашиот настан и се гледаме во иднина. Фала, фала и на вас и на убаво.